Пробишти прв во регионот ќе ги менува навиките на граѓаните. Во иднина од ѓубрето ќе се прави компост. Ова го предвидува проектот тежок 277.000 евра кој треба да овозможи технички услови за компостирање на органскиот отпад. From our point of view, I think what we would like to see is how the systems are going to be. Начинот на издвојување на отпадот на ниво на домаќинства, бидејќи таму се најголемите количества на органски отпад кои што може да бидат преобратени во органски компост, и со тоа да дојде до намалување на цената на чинење и изнесувањето на отпадот од домаќинствата. Сето тоа ќе придонесе да се зголеми приходот и на семејствата, а со исто тоа да се намалат и количествата на отпад кои што денеска ги фрламе на депонии. The food waste on the spot where they actually produce, and this way reduce the cost of the overall waste management. За таа цел на дел од граѓаните ќе им бидат поделени над 100 канти за отпадоци за селекција на биолошкиот од останатиот отпад. Граѓаните ќе добијат околу 100 канти за отпадоци со вградени чипови, биоразградливи вреќи. Тие на лице место во своите домови ќе вршат разделување на отпадот, од биолошкиот отпад и оној небиолошкиот, односно неразградливиот, цврстиот отпад, кој што јавното комунално претпријатие ќе го носи до депонија, а оној биолошкиот отпад самите граѓани кои што се вклучени во спроведувањето на овој проект ќе го носат до автономните компостерски единици кои што ќе бидат поставени во близина на нивните живеалишта. Проектот општината го спроведува во соработка со Универзитетот Гоце Делчев, Технолошкиот институт во Крит, како и општините Катерини и Јермасоја. Работата на проектот отвори можности и за други идни соработки. We decided together that we continue with cooperation. Утврдивме дека имаме многу заеднички основи за идна соработка и има задоволство да кажам дека за 6 месеци ќе потпишеме меморандум за соработка помеѓу општините Пробиштип и Јермасоја за време на идниот состанок на партнерите во овој проект, кој што ќе се случи за 5 до 6 месеци на Кипар. Yermasoyia, we will sign a memorandum of understanding. Така да по овој, се надевам, успешно завршен проект ќе следат и низа други европски проекти каде што општина Пробиштип ќе биде вклучена. Проектот Биоотпад ќе трае 24 месеци и е финансиран од Европската комисија.